Поради зголемениот интерес за изградба на објекти за домување и за стопански намени, локалната самоуправа на Кочани пристапува кон измена и проширување на годишната програма за уредување на градежното земјиште во државна сопственост. Според веќе изготвениот план, до крајот на оваа година ќе се понудат на продажба уште осум парцели со вкупна површина од 3800 метри квадратни, наменети за изградба на објекти за индивидуално домување. Исто така, се планира да бидат понудени и три градежни парцели со слична површина, наменети за лесна индустрија и за капацитет за откуп и примарна обработка на земјоделски производи. Продажбата на парцелите ќе биде објавена идниот месец и се очекува да ги задоволи барањата на инвеститорите, кои извесен период чекаа на ваквата можност. Најголем дел од земјиштето за индивидуално домување што ќе се најде во понудата е во населбата Драчевик, додека стопанствениците ќе можат да купат парцела во местноста Белски Дол и Виничка Вада. Со планираната продажба во општинскиот буџет треба да се слеат околу половина милион денари, со што ќе се обезбедат дополнителни средства за реализација на програмата за уредување на градежното земјиште. Последната понуда на државно неизградено земјиште беше успешно реализирана на почетокот на годината, кога локалната самоуправа на Кочани продаде седум парцели за индивидуално и колективно домување, како и три градежни плацеви за викенд куќи на Пониква. При тоа беше остварен нето приход од околу 15 милиони денари.